Добро вечер. Втора сезона на емисијата Трн во око, која што ќе имате можност да ја гледате секоја среда во 20 часот и 20 минути. Емисија која што ќе обработува најразлични теми врзани со актуелностите, но од поинаков агол. За оваа емисија настан кој што го одбележа овој месец е прославата на независноста на Македонија, односно 20 години независност на Македонија. По тој повод се одржа голем концерт. Се изведоа над 20 на песни од секој жанр, со тоа што се избра и најдоброто од Македонија. Ќе зборуваме што се ствараше, зошто се ствараше и дали се ствараше за овие 20 на години од аспект на музиката. Дали беше достојно представено сето тоа на 8 септември. Што фалеше и дали фалеше. Медиумите ги обработија сите останати агли од овој настан. Нас ни останува овој кој што се надам дека ќе биде доста интересен. Со гостите ќе одиме малку подоцна. Прво ќе ви ја наметнам темата со прилогот кој што следува. Поздравјавам те, земјо македонска, поздравјавам те, земјо македонска. Се избра најдоброто од македонската музика. Настапија бендови и пејачи кои според гласовите на граѓаните беа најдобри за овие 20 години независна Македонија. Релативно млади и тазе на македонската музичка сцена, но беа дел од прославата за 8 септември и се најде нивната музика на CD-то кое ќе го издаде владата на Република Македонија. 20 години се период во кој многу се создаваше, твореше, а едно CD има оптимално околу 16 на песни. Простор за сите нема. Тоа е пропуст на владата за тоа кои пејачи и бендови ќе се најдат на CD-то. Вели Вера од Љубојна, бенд кој не настапи на централната прослава, ниту пак беше поканет. Може би тоа пропуст на владата, може би едноставно пропуст на некој што го прави изборот. Не знам и дали да го наречам пропуст. Едноставно имаше многу групи кои воопшто не се земаа во предвид и не се земаат некако. Прославата супер дека удира на свечаност, мислам тоа е нели многу важно, тој ден е денот на независноста, но некако како да се прави тоа паушално, за да се прослави, за да има нешто, како да сакаш од ништо нешто да направиш. Значи ја не почувствував дека тоа е некој избор кој припаѓа на новото време. Или е избор кој припаѓа на прославување на свечености во рамки на некое ново време кој тие го пропагираат, нели? Државата пропагира дека сега ова е ново време, така дека на некој начин почнува природба и се менуваат многу нешта, тоа е факт. Не можам да кажам дека не се менуваат, меѓутоа еве ова не се смени, значи прославата беше како што би се прославувала и друг пат и досега. Дуле и Коки официјално функционираат како дел од нашата музичка сцена околу 15 на години. Не беа поканети ниту да гледаат од пред бина, вели Дуле. Ако е регулар како што требаше да биде, ако стварно се бира по интернет пат, и ако денес пија ништо тие работи не верувам, се некако изнаправено. Затоа вајде дека не ни избрали луѓето. Кој што видов што се имаше таму смешки. Тоа е некоја глупа логика, мислам, требаше да направи некој човек што е прати македонската музика и што посетило концерти, што посетило бендови каде пееле, фестивали, кај победувале, што правеле, требаше тие да го направат тој некој ред. Мислам, тоа е, да не дозвола да деца од лани што почнат да пеат. Ја не ги поценам, некој што ја бев која лани почнав, но меѓутоа деца што еве случајно се актуелни со сите тие глупи нови избори на пејач, на идоли, на не знам, но па тие сега да морат да ни дитират. И така да мислам, некои деца си правеа комбинации шеми со некои продукции по градот, така и на тие години да се направи. Начинот на кој се гради нашата естрада го затвора вкусот на нашата публика. Го заклучува во локален простор. Во светот има толку тенденции. Сега е смешно да мижиме пред тој феномен. Зборува вознемирено Милошевска, констатирајќи дека она што е избрано не е најдоброто од Македонија. Дали ако имате пријател, странец, размислете како ги се чувства да му подарите ви едно вакво CD. Значи тој очекува да чуе нешто што е така многу интересно. Од друга страна, музиката мора да биде и универзално отворена. Не може музика која ние ја правиме за локален пазар, која што е сместена во естрадата, која најмногу оди до Белград, до Хрватска, не можете вие да ми кажете дека тоа е најдобрата музика наспроти некој кој прави
кој прави навистина музика со универзален код, со универзална понуда. Значи, светска понуда зборуваме, кој издава за светски издавачки куќи. Начинот на кој што се гради нашата естрада, на некој начин го затвора вкусот на публиката. Како го заклучува во еден одреден простор, во еден локален простор. Мислам, во светот има толку многу тенденции, разлики, веќе новости кои се случуваат. Сега веќе е смешно се уште да мижиме пред тој феномен, нели? Се уште да се преправаме дека еве ние имаме музика, ние македонците сме талентиран народ. Искрено да ви кажам, веќе дури и не е привилегија да си македонец. Македонска музика свирате во Јапонија и во Холандија. Знаете какви бендови има? Што е според вас добра музика? Таа што се свири од срце, што се пие од срце, нека биде народно, нека биде забавно, нека биде турбофолк, поп, нека биде седно. Нешто што се работи да што повеќе се внимава на тоа како ќе го пренесеш тоа на публиката, него на тоа дали ќе имаш пустан со танга да се гледа или да носиш нагоре без прслук или тие работи. Нека и женските или ке мажки треба да изгледаш палјаче у главата за да бидеш популарен меѓу децата. Добро, не може најпопуларното да биде најдобро. Еве најпопуларен во светот во моментот на Балканата, сам можеби не е најпопуларен, не знам како се викаше, куќа посо куќа. Дали тоа ќе биде најдобро? Ме сваќате? Да. Сам тоа е доста популарно. Едно е да си популарен, добро е друго е да правиш добра музика и веројатно трето е како да направиш бренд од целото. Ти се различни работи. Ниту Вера, ниту пак Дуле се чувствуваат навредено поради тоа што не биле избрани како дел од најдобрите. Јас сум тип што тешко ме навредува нешто. 20 години пуно дискотеки и уште прошлиот викенд 4 дискотеки. Сега овој викенд сите се пуни до последно случај. И ја немам што се врегам, нека се врегаат тие татини мами и деца што мора да секој месец да одвојуваат пари со кои што може да одат на Палма де Мајорка, не добиваат за купат спот за си батат девојка. Тие нека се врегаат, ја не се врегам од тие работи. Мислам, не навлегувам тоа воопшто. Тие се тие такви работи, и секојаш ги имаме и ќе ги има. Сега за жал, ние баравме Америка, добивме Америка, еве сега сме во Америка. Повелете, тоа е тоа. Мислам, ајде, мамо, дај да бидам популарен, еве ќе продаеме нивата, ќе бидеш популарен. 2 стана ќе продаеме, само за да се излежат комплексите тоа што тие не го имале како деца, родителите или така. Најчесто сега ќе нас тоа се дешава. Со се ова комплет. Некои луѓе има што стварно вредат и што заслужуваат да бидат таму. А музиката не може да се дели, мислам, на никоја ситуација не може да се дели ни на квалитетна, неквалитетна, многу тешко се дели таму. Барем по мене, ја колку сум научил живот. Па не сум јас навредена. Реално не сум навредена, јас повеќе и сега во теков на разговорот ние повеќе разговараме за некаква состојба која притиска Македонија. Ние не зборуваме конкретно, еве тоа е само еден хепенинг, само една свеченост, не е важно. Кога ќе застанеме вака од покрив, кога ќе ги видиме работите, така излегува дека некој што многу работи испаѓа дека Анастазија не ни постоела, значи ја немава најдобро од Македонија. Испаѓа дека синтези се исто официјално останува. Љубојна работи веќе со години, после Љубојна излегува многу бендови кои на некој начин сака да ја поделат истата идеја. Љубојна веќе 10 години тоа го прави. Го правеше низ целиот свет. Мислам, не може да замижиме пред тие нешта. По мене имаше место сите да се појават и да не се чувствуваат како аутсайдери во сопствената држава, констатираа Дуле и Вера, затоа што не беа дел од прославата по повод 20 години независна Македонија.